Сите ги гледаме последиците од климатските промени во природата денес, од топењето на глечерите преку брзиот пораст на нивото на морето до интензивните топлотни бранови, појавата на нови болести и масовното исчезнување на различните растителни и животински видови. Парискиот договор, потпишан од речиси сите земји во светот, има за цел да го задржи глобалниот просечен пораст на температурата под 2 Целзиусови степени. Зошто овие бројки се важни? Науката вели дека зголемувањето на глобалната температура за 2 степени Целзиусови ќе предизвика дополнителни 411 милиони луѓе во урбаните средини да се соочат со недостиг на вода и 37% од населението на планетата да биде изложено на силни топлотни бранови. Со оглед на сегашното зголемување на емисиите на гасови кои предизвикуваат ефект на стаклена градина, регионот на Западен Балкан ќе биде погоден од неверојатен пораст на температурата за 5 степени. Ова може да звучи забавно за љубителите на море, но верижните реакции кои ги придружуваат таквите промени, како што се суши и поплави, недостаток на вода за пиење и храна, не се толку забавни. Покрај купувањето на летна облека ќе треба да се купува и облека која е водоотпорна. Во рамките на регионалната соработка, така наречена Берлински процес, сите влади од нашиот регион ја потпишаа зелената агенда. Главната цел на зелената агенда е да се постигне јаглеродна неутралност до 2050 година, тоест да се неутрализира количеството на гасови со ефект на стаклена градина што ги испуштаме во атмосферата. Зелената агенда на Западен Балкан се состои од 5 столба: декарбонизација, клима, енергија, мобилност. Со согорување на фосилните горива ја зголемуваме концентрацијата на гасови со ефект на стаклена градина. На тој начин придонесуваме за климатските промени и за загадувањето на воздухот, водата и почвата, преку кои се загрозува здравјето на сите граѓани, стабилноста на природните екосистеми, залихите и пристапот до вода и производството на храна. Декарбонизацијата подразбира постепено намалување и целосно укинување на употребата на фосилните горива и транзиција кон чисти, обновливи, неограничени и одржливи извори на енергија. Циркуларна економија, одржливо производство и потрошувачка. Циркуларна економија значи дека тоа што се зема од природата како суровина се подолго останува во употреба, а потоа или се користи за друга намена или се рециклира. Намалување на загадувањето, воздух, вода и почва. Зелената агенда обезбедува поддршка за намалување на емисиите на токсични гасови во воздухот и примена на стандарди кои ја штитат животната средина и здравјето на граѓаните. Одржливи системи за храна и рурални области. Имплементацијата на зелената агенда подразбира производство на квалитетна храна на начин кој не штети на животната средина и со употреба на технолошки иновации. Биолошка разновидност, заштита и обнова на екосистемите. Биолошка разновидност е разновидноста на флората и фауната што не обкружува. Колку е поголема таа разновидност, толку природата е поотпорна на пожари, поплави, болести и климатски промени. Колку природата е поотпорна, толку подобро ќе може да обезбедува одржливи екосистеми од кои зависиме сите ние. Економскиот и инвестицијскиот план на Европската унија на Западен Балкан содржи финансиска поддршка за постигнување на целите на зелената агенда во регионот, вредни 9 милиарди евра во грантови со дополнителни инструменти на финансирање во вредност од 20 милиарди евра, се со цел исполнување на целите на зелената агенда. Ги повикуваме владите од регионот да работат заедно на спроведувањето на агендата и да ги искористат можностите кои произлегуваат од регионалната соработка и поддршката на Европската унија, и притоа сите општества од регионот да земат активно учество како целина.